Секојдневно бегалци се откриваат на македонско тло, иако безбедносните сили се распределени долж јужната гранична линија. Балканската рута се затвори, но илегалците од Блискиот Исток и понатаму бараат пат до западноевропските земји токму преку македонско тло. Мешовит патрулен тим од полициска станица Богородица, по претходно известување од полициската станица во Неготино, вчера во 18 часот пред тунелите на Демир Капија во правец Гевгелија Скопје, во патничко моторно возило Форд без регистарски ознаки и без возач биле пронајдени пет лица мигранти, а во непосредна близина на возилото уште девет лица мигранти. МВР денеска соопшти дека е извршен увид на местото на настанот и извршен е разговор со мигрантите. Мигрантите се посочува дека ќе бидат сместени во прифатниот центар за странци во Скопје, но се превземаат мерки за пронаоѓање на возачот и за целосно расчистување на случајот. Пред само неколку денови, полицијата во камион пронајде 40-тина мигранти кои не ги прати во Скопје, туку ги однесе во прифатниот центар во Гевгелија.